се реконструира магистралата Куманово – Свети Николе. Навкупно 500 километри во државата се работи во овој момент, од кои над 120 километри само во Кумановскиот регион. Државата се одолжува на Куманово. Почитувани кумановци, околу 60 милиони евра се инвестираат во патната и комуналната инфраструктура во Кумановско. После игнорантскиот однос од 11 години на претходната влада, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, денес сме сведоци дека Куманово е ставено на врв на приоритети на инвестицискиот план на Владата на Република Северна Македонија. Овие регионални патишта околу Куманово никој не ги реконструирал повеќе од 40 години. Со реконструкција на патиштата, целосно ќе се подобри патната инфраструктура, со што ќе се обезбеди побрз и побезбеден транспорт за граѓаните на Куманово. Рокот за завршување на оваа магистрала е до пролетта 2020 година. Со оваа магистрала воедно се распишани и два тендери за два моста. На Градежниот факултет завршува проектирањето на големиот таканаречен Искрен мост за целосна реконструкција, која што ќе чини околу 2,5 милиони евра. Куманово во наредниот период ќе остане на главните приоритети на Владата на Република Северна Македонија.